Ќе прилагоден на вас со 5 зони на удобност. Специјалната ортоцел пена има супер еластичност, па затоа не ја менува формата. И благодарение на дизајнот со отворено јадро, нуди одлична циркулација на воздухот, додека AirX мрежата на страните овозможува дополнително струење на воздухот. Бидејќи на влаката е најблиску до нашето тело, Дормео ја креираше со посебно внимание. Алоe вера третманот, вткаен во материјалот, ја прави нежна и мека на допир. Идеален за внатре и надвор. Тестиран на стари нерамни кревети, каучини. Здраво на сите, јас сум Медина Мифтаровска, доаѓам од основното општинско училиште Пенестија во општина Дебар и сакам да ви посакам добре дојде. По повод Светскиот ден на детето, Меѓаши, тимот на првата детска амбасада Меѓаши одржува уште една пресконференција со која ќе го обележи овој ден. 20 ноември е ден наменет за подигање на свеста за правата на децата и подобрување на детската благосостојба. Да покажеме дека децата и младите ги имаат истите права како и возрастните. На овој ден во 1959 година Генералното собрание на Обединетите нации ја усвоило Декларацијата за правото на детето. А на истиот ден, 30 години подоцна, во 1989 година била усвоена Конвенцијата за правото на детето, која Република Македонија ја ретификуваше во 1993 година. Сега Матеја ќе ви каже нешто повеќе за овој ден. Здраво на сите, јас сум Матеја Евтимовски, имам 13 години, доаѓам во Скопје, учам во основното училиште Стив Наумов. За овој ден, поточно ние сакаме да ви прикажеме нешто повеќе за детската состојба после долгиот карантин поради вирусот. За овој ден сакаме да ги потикнеме децата на многу работи кои ќе ви ги представиме, а со тоа и на вас возрастните да ви споделиме нешто повеќе за нив. Имат на Меѓаши заедно со група на деца ќе ви представи 6 теми. На политичка интеграција. А сега тема е ќе ни представи нешто повеќе за менталното здравје на децата по време на COVID-19. Првата тема е менталното здравје на децата за време на COVID-19. За време на COVID-19 долго време бевме дома, па имавме време и да се одмориме, да одвоиме време со нашите родители и да се рекреираме. Но најважното нешто за нас децата не можеме да го направиме. А тоа е прошетките, слободните прошетки надвор и дружбата со пријателите. Но тогаш почнавме онлайн часови да одржуваме, па целиот наш живот се промени. За тоа време се разбира се појавија и многу проблеми. Проблеми со кои се соочуваат децата. Проблемот со децата на улица, кој што мерките постојано предупредуваат да седиме дома, но децата беа дома. Тогаш децата беа надвор и немаше на улица и немаше кој да ги заштити. Исто така го имавме проблемот со истите деца кои нема интернет и IT уреди. Тогаш сите требаше да ја одржуваме часови, но тие нема ниту IT уреди, ниту интернет. Проблемот со семејството кој го имаа многу деца, кога одреден број на родители кои ја изгубија својата работа, па тогаш и тие имаше во домовите тензија, страв, нервоза и кој многу лошо влијае врз нашето ментално здравје. Стравот од вирусот кој што го имавме и се уште го има кај нас поради тоа што се плашиме да не изгубиме некој наш или ние да не се разболиме. Притисокот од наставниците кој што беше присутен во текот на целата година, поради тоа што тие се закануваат доколку не се вклучуваме на часови, дека ќе ни ја намалат оценката или пак воопшто нема да ја поминеме годината. Притисокот исто така и менталното здравје кој што влијае многу врз нас. Тогаш во време на овој период се јавуваше и тензија, анксиозност, страв, исто така возбуда. Но сето ова мора да се смени и апелираме родителите да се погрижат и да прават разговор со своите деца поради тоа што менталното здравје ни се промени. Мора анксиозноста, стравот и возбудата да ги снема и сите ние да се вратиме во нормала и сите ова да остане во наше сеќавање. Следната тема е насилство, деца на улица кои ќе ни ја представат Матеја Евтимовска и Антонија Теловска. Здраво на сите, јас сум Антонија Теловска од Скопје и ќе зборувам за децата на улица.
Децата на улица се исклучително ранлива категорија и тоа се деца кои поголемиот дел од времето го поминуваат на улица. Сите сме сведоци дека оваа категорија на деца често се предмет на трговија со луѓе, присилна работа, па дури има и многу случаи каде на овие деца им биле осранувани телесните органи. Децата на улица се соочуваат со проблеми како несоодветна социјална, економска и здравствена заштита, најчесто немаат идентитет и живеат во неполни услови за живот и се надвор од образовниот процес. На овие деца им се скрадени основните човекови права, тие се постојано повредувани и искористувани од страна на своите родители, кои заедно со нив се исто така дел од улицата. Родителите ги принудуваат децата да работат и парите што децата ги заработат со питачење и слично, ги искористуваат за своји потреби. Доколку децата се обидат да земат дел од тие пари и да ги искористат за себе, може да бидат физички малтретирани од страна на родителите. Овие деца живеат во постојан страв, без топол дом, без соодветни услови за живот, не се социјализирани и воопшто не се прифатени од околината. Тие се најчесто дискриминирани, малтретирани или оценувани од страна на многу луѓе. Ви благодарам. Децата на улица без родители се во многу полоша состојба од било кој. Сами, безмокни, гладни, седат на улиците и пробуваат да заработат за парче леб. Се чувствуваат непосакувани, не ја почувствувале манчиската преградка, топлиот семеен ручек и дом исполнет со љубов и среќа. Со тек на годините, без домашно воспитување, тие стануваат многу агресивни и ги вознемируваат минувачите. Живеат со страв што ќе се случи во еднината. Посакуваат и тие да можат да имаат своја облека, топла храна, играчки. И затоа, за да се го дозволат тоа, почнуваат да крадат, за да не го поминат својот живот на улиците. Голем апел до институциите. Секој дете на улица заслужува да има топол дом, да му се посвети љубов и внимание. Затоа вие треба да се грижите за овие деца, без разлика дали се роми, македонци, албанци и сите останати. И ги советувате, да им кажете како да се изградат успешна личност. Колку овие деца се во ситуација каде што се малтретирани од страна на родителот или старателот, да им бидат одземени и згрижани во дом. Исто така испракам и порака и до граѓаните. Немојте да ги понижувате овие деца. Напротив, советувајте ги дека тоа што го прават не е во ред. Подадете им рака, пружете им барем најмала помош. Кога забележите малтретирање на овие деца, тогаш контактирате го SOS телефонот или пак пријавете во одредена институција која ќе ги згрижи овие деца. Да направиме нешто за овие деца, бидејќи тажна е самата гледка како тие сами просат по улицата. А сега Клара Костадиновска и Магдалена Петровска ќе ни кажат нешто повеќе за насилство. Здраво на сите, јас сум Клара Костадиновска. Јас сум Магдалена Петровска. Ние доаѓаме од Винец, имаме 14 години. Посака не избравме да зборуваме на темата насилство, бидејќи истражувањето што го направивме лани ни покажа дека децата се навистина жртви на насилство и тоа многу често. Децата во Македонија се жртви на различни форми на насилство, вклучително педофилија, психолошко, сајбер насилство, вербално, семејно и врсничко насилство. Сведоци сме дека врсничкото насилство е една од најчестите форми на насилство кое се случува во училиштето и во местата на живење на децата. Многу од децата изјавиле дека се жртви на насилство, но и дека понекогаш тие го вршат истото. Сметаме дека насилството кое го врши одредена група на деца потекнува од домашното воспитување на родителите, како и влијанието на врсниците и училиштето. Ние сме секојдневно изложени на секаков вид на насилство, особено на вербалното насилство. Тоа се среќава се почесто и има многу негативен ефект врз здравието на нас децата. Исто така сакаме да кажеме дека овој проблем е навистина многу сериозен и ние тоа секојдневно го гледаме, но нема никакви решенија. Се обративме кај повеќе институции за насилството што се извршува, но не видовме никакви промени и решенија за истото. Затоа сега се обраќаме пред вас и ние децата повикуваме да не бидеме пасивни наблюдувачи на насилството кој се извршува, туку да пријавиме каде што мислиме дека ќе ни ја пружат одредената помош која ни е потребна. Дел од образованието да биде посветено на антибулинг и како да се справиме со истото. Бидејќи сметаме дека образованието има големо влијание врз однесувањето и менталното здравје на нас децата. Да има исто така вработени во одредена област каде ќе внимаваат какво насилство ќе се извршува и да изнаоѓаат решенија за истото.
Па така сите ние кои сме жртви на било какво насилство ве повикуваме да не се затварате во себе и да разговарате за проблемот кој го имате, бидејќи секогаш има некој кој се грижи за вас и сака да ве сослуша. Ви благодариме. Следната тема е дискриминација, која што ќе ви кажам општо за неа. Дискриминација представува секое постапување кое донесува... Сексуално насилство, извини што те прекинувам, Едина. Сексуално насилство прва треба. А сега Дина и Стефанија ќе ми кажат нешто повеќе за сексуалното насилство. Јас сум Дина Тахир-Богатиновски, имам 14 години. И јас сум Стефанија Питковска, имам 13 години. Ние сме од Скопје и ќе зборуваме за сексуалното насилство, бидејќи е сериозен проблем кој остава големи ментални, психолошки и физички последици кај жртвите, како и кај најблиските што ги окружуваат. Според некои истражувања, дури 1 милион луѓе годишно во светот се жртви на некаков вид сексуално насилство. Насилството, посебно врз девојчињата, е присутно во сите култури, региони, области и држави, и тоа всушност се темели врз нееднаквата распределба на моќта помеѓу машкиот и женскиот род и нееднаквите права и можности. Порака до државните институции. Не зборувајте за проблемите само кога ќе се случат. Напротив, зборувајте пред нивното случување за сите жртви да знаат како да се справат со тоа. За децата, уште од најрана возраст, треба да биде достапна едукација за нивната сексуалност и за педофилија и како да се справат доколку тие бидат жртви на истата. Затоа им се обраќаме на училиштата. Организирајте се повеќе работилници, каде што ќе ги охрабрувате младите и ќе се зборува на оваа тема, каде што ќе им дадете до знание дека ова не е ништо срамно за жртвите, туку за извршителите на злоделото. За оваа тема треба да се посвети многу повеќе внимание и време. Им се обраќаме на родителите. Разговарајте со вашите деца, запознајте ги со проблемот пред да биде доцна. Потсетете ги дека доколку се најдат оваква ситуација, вие ќе бидете тие што ги поддржите и ќе ги заштитите и ќе направите се што е потребно за тие да се чувствуваат безбедно. Порака до младите. Доколку сте биле жртва на било каков вид сексуално насилство, не треба да молчите. Вие немате никаква вина. Зборувајте и заштитете ги другите. Најпрво ќе му се обратите на семејството, понатаму на институциите кои се одговорни за заштита на жртвите и гонење на насилниците. А сега Едина ќе ви каже нешто повеќе на темата дискриминација. Здраво уште еднаш. Сега ќе ви кажам нешто општо за дискриминацијата. Дискриминација представува секое постапување кое донесува до нееднаквост меѓу децата. Постојано се јавува кај нас, исто така таа од самото раѓање не следи во текот на целиот живот. Но мора да се погрижиме дискриминацијата да ја елиминираме и да останеме сите еднакви, бидејќи ги имаме истите права, без разлика на пол, вера, финансиска состојба или слично. Сега Евгенија Џабирска ќе ви каже за дискриминација по физички изглед. Здраво, јас сум Евгенија Џабирска, доаѓам од Виница и да се зборувам за дискриминација по физички изглед. Оваа дискриминација се почеста во денешно време. Дискриминацијата по физички изглед е дискриминација кога некои личности се исфрлени, па дури малтретирани поради нивниот физички изглед, како например нивната тежина, висина, бојата на кожата, завите и слично. За да се спречи ваквиот вид на дискриминација, ние апелираме. Доколку сте изложени на ваков вид на дискриминација, не дозволувајте тоа негативно да влие на вашето ментално здравје, на вашиот начин на живот и не се менувајте за само да бидете прифатени од оваа погрешна група на луѓе. Сега Шедија ќе зборува за дискриминација по етничка и верска припадност. Здраво, јас сум Шедија Незири, имам 12 години и доаѓам од Дебар. И, значи, етничката дискриминација е дискриминација која е застапена во многу општини низ целата држава. Значи, тука децата се дискриминираат поради нивната верска припадност или поради нивното потекло. Значи, тие се дискриминираат дали тие, значи, веруваат во исламот или во христијанството, или пак дали тие се роми, бошници, турци, албанци или пак македонци. Значи,
тука децата многу често го избегнуваат овој проблем од нивните родители, бидејќи нивните родители не знаат како да им помогнат и не се едуцирани на ваквите теми. Па затоа ние бараме од училиштата да спроведат повеќе работилници за да се запре дискриминацијата, бидејќи зборовите многу можат да не повредат. А сега за дискриминација по јазик ни зборува Едина Мифтаровска. Да. Дискриминација по јазик е онаа која што се јавува многу често во Македонија поради различната популација на која истите деца или возрастни зборуваат на свој јазик. Поради тоа обично тие деца се дискриминирани и осамени. Осамени поради тоа што немаат другарчиња кои што зборуваат на тој јазик. Но како што кажав и на почеток, сето ова мора да се смени и да прифатиме дека сите сме еднакви без разлика на тоа како изгледаме или на кој јазик зборуваме. Сите сме исти и доколку сакаме да продолжиме и да се дружиме, секогаш ќе најдеме начин кој ќе ни помогне да се дружиме. Секогаш начинот ќе ни помогне да сме заедно. Затоа сите треба да се здружиме и да помогнеме во тоа дискриминацијата да се елиминира. Сега повторно ќе ви каже Евгенија нешто повеќе. Повелеше Идија. Да. Дискриминацијата по економска припадност, значи не сите деца во светот може да го купа најновиот компјутер или најновиот телефон или пак да ја менуваат нивната облека секој ден. Па затоа поради овие причини тие се дискриминирани. Значи многу деца денес не ги сметаат другарчињата по нивните внатрешни особини, туку тие ги дискриминираат поради нивните материјални нешта. Па затоа, значи ние не треба да ги дискриминираме децата поради нивниот изглед, туку ние треба да гледаме колку тие нас ни значат. Сега Евгенија Џабирска ќе ни каже нешто повеќе за образованието. Образованието е многу важно за секоја личност, затоа што ние пола ден го поминуваме на училиште, ако сме дома се спремаме за на училиште, а и воедно дел од воспитувањето, покрај тоа што доаѓа од дома, доаѓа од училиштата. И не е важно ние само да имаме можност да одиме на училиште, туку е важен квалитетот на она што го изучуваме, атмосферата таму и слично. Училиштата се должни да едуцираат за менталното, емоционалното и физичкото здравје и ние очекуваме училиштата да ги негуваат истите. Исто така училиштата се должни да ни помогнат во решавање на нашите проблеми, а не да ни создаваат нови проблеми. Околу 54% од децата само делумно се согласуваат дека она што го изучуваат на часовите им е интересно и дека ќе им биде корисно за понатака во животот. Децата сакаат и бараат да се смени строгиот однос на наставниците, непочитувањето, да има повеќе воннаставни и вонучилишни активности, да се подобри хигиената и слично. А 60% од децата изјавиле дека има ограничено слободното време поради многу училишни задачи и обврски. Наше препораки и барање за да се подобри квалитетот на образованието се да има уред за секое дете, да се вработи квалитетен психолог, да се обезбедат услови за децата со попреченост, како например да имаат личен асистент, да има рамка за количка, брајово писмо и слично. Исто така да се надополни недостатокот на ресурси, да се подобри грејењето и хигиената, редовно да се менува училишниот инвентар и да се набават нови учебници и слично. Ви благодариме, доколку имате некој прашање, повелете. Еве, јас би сакала да поставам едно прашање до луѓето од Меѓаши, бидејќи имавме навистина, прво би сакала да ги поздравам сите дечиња кои што, сите ученици кои што беа дел од оваа презентација, ги слушнавме најгорливите проблеми со кои што се соочуваат најмладите. Дали би можеле од Меѓаши да ни кажат, бидејќи еве 2021 година изминува, кои се
еве би рекла трите најголеми прекршувања на правата на децата кои што вие сте ги регистрирале како организација. Нешто, некоја статистика, некои бројки, ако може да ни кажете. Кои биле најчестите пријави оваа измината година? Благодарам. Јас сум Јорданка, координатор по меѓаши на проекти на SOS телефонот. Не би сакала на вистина да им го превземам приматот на децата што го имаат денеска. И само би повторила и би се задржала, бидејќи овие проблеми за кои што тие проговорија, ги избра и одлучија дека тие се најгорливите. А тоа и насилството и дискриминацијата како проблеми горливи, не само на оваа пресконференција, туку и во минатата година кога организиравме младинска конференција и други настани со децата, ги истакнуваа како најгорливи. Значи, тоа се проблеми со кои што тие секојдневно се соочуваат. Можеби нашето искуство на SOS телефонот, бидејќи многу повеќе го контактираат возрастни, прикажува некоја друга слика, прекршување, например, на правото на видување на едниот од родителите во случајот на семејства на разведени родители, но сепак во овој момент не би го одвлекувала вниманието кон тие проблеми, туку би се задржала на овие кои што децата денеска ги истакнаа. Децата на улица исто така беше тема која што се појави во минатогодишниот алтернативен извештај за состојбата на децата. Повторно повидување на самите деца беше избрано како тема. Ви благодарам. Еве, ако може, јас би поставила едно прашање, ако сум од Меѓаши, сепак до децата, да не објаснат нам и на пошироката јавност зошто ја направивте оваа пресконференција, која беше целта, која ви е намерата? Едина, Шејдија, Стефанија, Дина, па Магда... повели Едина. Да, па оваа пресконференција ја одржавме прво да го обележиме овој ден, а со тоа да покажеме со какви се проблеми се среќаваат децата. Благодарам, јас сега ќе им дадам предност на оние кои што немаа можност да проговорат. Повели Агнеса. Ние ова пресконференција ја одржавме за тоа да им даваме права на децата, да го обележиме овој ден и да им кажеме на другите дека децата не. Благодарам. Продолжи, Агнеса, ако имаш уште. Не, немам. Поред, благодарам. Стефанија, Дина. Па јас би сакала да кажам дека целта ни беше да им покажеме на медиумите и на властите дека всушност и ние имаме мислење и дека и ние ги сваќаме проблемите кои што треба да се решат и дека всушност на ова треба да се обрнува внимание во текот на целата година, а не само на еден ден во годината. Токму така, ти благодарам. Дина, повели? Јас мислам дека денес да направивме оваа конференција за да се слушне гласот на децата и да им покажеме на медиумите дека и ние имаме свое мислење и ги гледаме проблемите. Магда и Клара, па потоа Матеја. Па, ние денес ја направивме оваа пресконференција за да им покажеме на сите дека треба да се слушне гласот на детето. Да, бидејќи не беше доволно слушнат и затоа. Благодарам, Матеја. Па да ги изјасниме проблемите со кои што се среќаваат децата и како може да ги решат истите. Имаме се уште простор, доколку има и ќе ве замолам прашањата да бидат повеќе упатени до децата, затоа што ние како организација ќе имаме прилики за да кажеме што мислиме. Повелете, Зоран. Најнапред би сакал да ве поздравам сите и сите прекрасни деца.
Ние разговаравме и со Драган у некои работи, меѓутоа јас што би предложил на овие прекрасни дечиња, Меѓаши да има свој портал и своје видео кај што ќе ги презентира сите своји активности. Така да ние медиумите можеме да земеме било какви примери од ваша страна што вие ќе ги хостирате, вие ќе ги направите. И било какви истории што ги имате вашите, може тоа да придонесат да ние медиумите ги повлечеме, ги земеме на некој начин и ги презентираме на пошироката јавност. Она што мене лично како човек кој што се борам за дискриминацијата и со антициганизмот, антисемитизмот и со другите работи, и како председател на Светската организација на ромите во светот, ова мене ми придонесува за да можам да видам сите оние работи што се случат и во мојата држава. Јас сум се во многу други држави што се случува со децата, со питачењето, со продажбата и со белото робие, со сите тие работи ние сме свесни и затоа ја направив и документарни филмови и ова се последниот големиот бор што го имавме направено со Драган и со луѓето на улица, меѓутоа со децата и со прошечењето. Представува една добра прилика да Меѓаши оваа година многу брзо да имат свој видеопортал, кој што ќе можат многу повеќе работи да се искажат, да се знаат и оние што се случува со јавната соба и со проблемите со извидничкиот одред и со другите работи, може комотно, кои што не можат да зборат, се плашат, може да ги кажат, не мора со слика, може само со тон и со нешто што е она многу битно. Денеска ние имаме такви проблеми кои што не сакаме многу јавноста да знае кои сме, што сме, што има последици во позадина и треба да го размислуваме ние понатака како тоа да објективно да ги кажем сите работи. Деца, вие сте прекрасни. Браво, браво, можам слободно да кажам и дури сакам да снимам филм со вас. Благодарам. Ви благодарам и јас, навистина се прекрасни. Со нив работиме, со голем дел од нив работиме подолго време, неколку години наназад, со различни обуки, учество во истражување, пишување нивни. Дел од овие деца го учествува во пишувањето на алтернативниот извештај. На почетокот на оваа година беа пред членовите на Комитетот за правата на детето при Обединетите нации да го одбранат она што го имаа напишано во извештајот. И како што гледаме, и ако сте имале прилика да го видите тој извештај, за жал и лани и оваа година обстојуваат истите проблеми, што значи дека ние возрастните сме потфрлиле во она што ни го препорачуваат децата во континуитет неколку години наназад. Дали некој сака нешто да сподели од најважната група денеска? На ова што го слушнавте господинот Зоран Димов што каже. Патем, сакам само скромно да најавам дека нешто слично на оно што ни предлагате да имаме портал во кој што ќе се споделуваат мислењата на децата, веќе го работиме и наскоро ќе го објавиме. Слободно кажи Јоци како ќе се вика порталот. А да го зачуваме за посебна пресконференција? Тоа е добра идеја. Драган секогаш се таков, сака нешто да биде однапред да каже све што ќе се направи. Јорданка, стварно ти е прекрасно, молим те, што побрзо тоа направете го и Меѓаши им си е Меѓаши, не го менјавајте логото, останете го тако порталот. Ја ви го кажувам, нека остане Меѓаши. Тоа ви е знак за распознавање воопшто на све. Добро, уште еднаш ќе го повторам она што го рече Дина, доколку имате дополнителни прашања, ви стојат на располагање овие млади девојки и едно момче имаме во групава. Дарија. А дали вие, деца, имате прашања за медиумите?
да ви се слушате вашиот глас посилно, поинтензивно, погласно? Зошто од вас директно не ви се обраќаат? Имате да им поставите прашање на Телма, Канал 5 Сител, Зоран Димов, БТР, БТВ е тука и така натаму? Зошто нема повеќе детски емисии во нивните едукативни, образовни, превентивни програми и така натаму? Нешто да ги запрашате? Зошто мора на денешниот ден Повели политичарите да Дина, зборат, еве а не Дина децата? крева рак, да ја дадеме Јас сакам да можност. прашам зашто идеите за детски филмови не се реализираат. Повели Евгенија? Па јас имам прашање до медиумите. Само вклучи го микрофонот, исклучен ти е. Прашањето ми беше кога медиумите ќе отстапат време за повеќе време за да се слуша нашиот глас, пошто ова сега што го збориме на денешната конференција е важно и како што кажавте преска, не треба само денес да се слуша нашиот глас, туку секој ден во денот. Ајде и Стефанија, па после ќе му отстапиме дали некој ќе сака да одговори. Повели Стефанија. Јас би сакала да се додадам на тоа што го рече Евгенија, дека мислам дека би било добро доколку има можност секој ден да има па нешто со кое што всушност би се дала како мотивација на децата да ги искажат своите проблеми и мислења. Дали би сакал некој од медиумите да им одговори на некој од прашањата? Еви Шејдија има прашање, повели Шејдија. Да, јас сакав да прашам, значи, дали ќе поставите повеќе телевизиски програми каде што децата ќе зборуваат и ќе им кажат на преостанатите дека не се само тие кои, значи, се одат преку некои тешки времења, например како што зборувавме денеска на многу теми. Значи, деца кои биле дел од тоа, значи да зборуваат и да ги искажат своите мислења и чувства. Повели Едина? Да, и јас сакам да прашам зашто обично на телевизија главни ликови се политичарите, кога може да им дадеме предности и на младите во различни аспекти, како што е спорт, музика, глума и така натаму. Токму тоа јас го кажав, Едина. Токму тоа сакам да го кажам да вие младите, да си имате ваш ТВ канал, со тој порталот. Нашите медиуми, нека не ми замерат моите колеги, се окупирани со политика, се окупирани со не знам какви не серијали, турски, не знам што. Ние никогаш не можеме малку повеќе поедукативно да делуваме и да гледаме она што имаме нашата култура, традиција, како ќе ја презентираме нашата држава, ако ние само гледаме туги програми, 80 и 90% нашата програма и политиката. Ние треба да развиеме така и наши едукативни програми. Затоа ви препорачувам. И вие може да бидете најгледани и да видите оно што се случува. Да знаат и да учат постарите од вас. Благодарам. Благодарам. Стефи Едина од преска ви се останати кренатите раци или? Не, јас дека сакав да додадам дека на медиумите треба да има деца кои што ќе ги кажуваат проблемите и ќе не представуваат всушност сите нас и со нив всушност ние ќе можеме да се идентификуваме. Да, и јас го кажав тоа. Да. Магда или Клара? Треба повеќе да се слушне гласот на детето, бидејќи сепак ние сме иднината на нашата држава. И треба барем да ни се почитуваат нашите права кои што не се почитуваат. Да. Што очекувате, еве? Што би им препорачале? Добро, едно беше, сега и Стефи рече да има повеќе детски ликови како водители, претпоставувам, со кои што ќе можат да се идентификуваат. Друго, кој би бил ваш предлог?
што да направат медиумите за вие, ама медиумите се само едни од возрастните што живееме во општеството. Еве сега се со нас. Освен тоа да има детски водители, што очекувате, како да покажат дека го почитуваат вашето мислење? Стиви, повторно креваш? Да, сакав да предложам како што има утрашни како програми на кои што луѓето, возрастните може да разговараат за проблемите, може да има такви на кои што ние децата ќе разговараме за проблемите. Така, Матеја? Бидејќи се соочуваме со многу проблеми, некако медиумите да допрат до институциите и всушност да се слуша нашиот глас и тие да може да поработат на самите проблеми. Поради тоа што од ланската година до сега нема никакви промени. Само би кажал, Јорданка, доколку медиумите почне да размислуваат малку по-едукативно, со квизови за деца. Ние немаме во ниедна телевизија, особено што гледаме во МТВ, со школите, нешто така право. Тоа се веќе застарени работи. Но квизовите се еден од најбитните интересни работи, извините, затоа што имаме три добивки од тоа. Развојот на учењето при све, второ, презентирањето на некој начин кој сме, што сме и дали знаењето. И трето е она што тука може да се направат и многу интересантни што се вика најдобар по физика, најдобар по математика, и после понатака тие настапуваат и на некои си европски светски такмичења. Ако тоа почнеме од тука да ги разработуваме, да почнеме да работиме со децата од 10 години до 14 години, па понатака, да, тоа она што следува како еден вид квиз по едукативен предмет, материјал, интересна забавна програма, игри без граници меѓу децата, меѓу школите, самите да се пријавуваат. Има и, ако знаеме, ние сите приватни медиуми живеат од спонзори, од на некој начин од маркетингот, но тоа е што нас ни фали во нашата програма. Тоа го нема. Што кошта некоја серија од 100.000 евра, ние може да направиме за 100.000 евра многу поинтересантни работи за нашите деца, кога веќе самаме. Тоа е она што треба да го повлечеме малку. Вие сте наред, вие направете. Тука сум да помогнам, верувајте ми. Тоа ќе го направиме заедно со Драган. Ако треба, ако сака, јас ќе помогнам колку што можам. Благодарам. Ви благодарам и јас во име на нашиот тим. Дали ни остануваат некои прашања кои што не ги одговоривме или дополнителни? Која и да е страна од ова некако не е вообичаена конференција за медиуми, туку е повеќе диалог меѓу двете страни. Јорде, може јас да кажам нешто? Повели ми. Значи, ме воодушевуваат децата, прекрасни се, како секогаш, меѓутоа, гледајќи од аспект на застапеност на децата наши, од 1 до 18 години барем, никаде ги нема, ни на медиуми, ни какви што треба да бидат како деца, многу битни и многу важни, освен политика и серии на нашите медиуми на телевизија, ништо друго не може да се види по-конкретно. Затоа на децава сакам да им поставам едно прашање, што мислат дека би можело да се направи во нивниот свет во кој што живеат, од нас, што очекуваат од нас возрастните да им помогнеме да се направи всушност. Еве како една, и може и да размислуваат на оваа тема, меѓутоа може и да одговорат веднаш. Што мислите дека ние како возрастни, еве во овие следни години што доаѓаат, во овие 5 години да речеме, од вашето детство ние би можеле да ви помогнеме да направиме заедно. А вие тоа го сакате, вие тоа го очекувате, вие тоа го посакувате секогаш како деца. Ајде, дечки. Повели Стефанија? Јас Дина. Да кажам, како предлог би можело да има емисија во која што водителите и гостите ќе бидат деца и ќе се разговара всушност за вакви проблеми. Благодарам, Дина.
Да, водителите може да бидат некои деца од 16, 17, 18 години, а тие што ќе учествуваат 14, 13, 12 и да има квизови, каде што нели тоа го предложија веќе и на пример да се слушнат во живо проблемите на децата, да зборуваме за ниво некои емисии, мислам да не се зборува вака онлайн. Сега ради мерките зборуваме пошто сме повеќе деца, но доколку има емисија со 2 учесника, 1 водител, мислам дека ќе може тоа да се одвива. Магдалина и Клара, повелете? Па јас мислам дека треба да има повеќе дебати како што има за политичарите и за другите, така да има и за нас дека ќе се зборува за нашите проблеми. Дебатни емисии во кои што ќе учествуваат. Да. Супер идеја, благодарам. Едина? Да, па јас би посакала, например, да се воведе, како што кажавме, емисија и по можност децата да бидат позастапени во каналите поради тоа што знаеме дека постојано се главна улога одигруваат политичарите, па да имаме повеќе посветено време и ние, децата, во различни емисии и дебати. Агнеса Пашидија? Да се организира некоја емисија каде што ќе има квизови и што ќе во крај да се разговара за проблемите на децата и за да се решат тие. Повели Шедија, па потоа Дарјан. Да, например, би било убаво да има секој ден нешто ново, например, еднаш да има квизови, еднаш да има дебати, еднаш да има емисија за децата. Секој ден по 1 час на медиумите да биде посветен за децата, например. И благодарам. Дарјан? Би сакал да има некои си едукативни програми за деца, кај што ќе ги покажуваат своите таленти. Многу сум видел има некои музички канали и таму само возрастни свират и мој предлог е да има такви само за деца, што ќе ги покажуваат своите таленти. Супер, ти благодарам. Евгенија, повели? Само кратко ќе кажам, нам децата не се интересни политичарите воопшто. Така да би можело сите предлоги сега што ги дадевме, барем дел да се исполнат, за кога ќе седнеме да ги гледаме тие детски емисии или квизови работилници, нам да ни е мерак да ги гледаме. Так, благодарам. Матеја, пред да ти дадам збор, Јулија ме известува дека на лайв стримот, бидејќи оди лайв стрим, има прашање од Билјана и прашува прашање до вас. Што гледате? Што децата гледаат во отсуство на соодветни ТВ програми, каде гледаат, дали на социјалните мрежи и какви содржини? Значи, Стефанија, сакаш да одговориш на прашањето? Да, доколку може. Да, повели. Па јас би рекла дека јас лично гледам голем број на филмови, но сепак тие не се македонски и затоа би можело да има поголем број на македонски филмови кои што ќе не презентираат нас како група деца. А каде ги гледаш? На кој канал? На телевизија, на социјален, не знам, на интернет? На интернет повеќето. Така. Едина, и ти сакаше да дадеш одговор на прашањето? Да, па јас ќе почнам прво од мене во слободното време поради тоа што на каналите нема детски емисии. Почнувам да гледам телевизиски програми некогаш, исто така филмови кои што се на Netflix и така. Потоа многу време на социјалните мрежи поради тоа што знаеме дека нема ништо кое е посветено за нас. Па би можело да има, бидејќи знаеме сите каде го поминуваме времето на интернет. Матеја, да не те игнорирам подолго, па после тебе Шедија. Повели, имаше прашање или сакаш да одговориш? Па јас сакам да одговорам и за ова и за претходното прашање. Во врска со ова јас гледам на телевизија, например, на МТВ, например, може да има повеќе како емисија за Дајте музика, да се направат повеќе такви емисии. И исто така сакам за претходното прашање, на тие, како што викавме, да има нели детски програми, да има некој што ќе
се соочи со проблем, како например бил дискриминиран или бил жртва на насилство, бил некаква жртва на овие проблеми, да го искаже своето мислење и да им каже на другите деца кои се соочуваат со тоа како да го победат и стравот кој го носат во себе и како да се искажат без да се плашат дека некој ќе им наштети. Ти благодарам многу, повели Шејдија, па Агнеса, па имаме друго прашање. Да, значи јас најмногу гледам филмови и што се повеќето на англиски, па би било многу убаво да има филмови на македонски јазик што ќе бидат глумците деца, бидејќи имаме такви, ама се на пример се со возрасти. Так, благодарам Агнеса. Јас да почнам од себе, повеќе гледам англиски филмови, затоа што во телевизија немаат емисии за... Така, благодарам. Прашање од Алба Рустеми. Со какви проблеми се соочуваат децата во училиштето и воопшто во образованието? Односно, што им недостасува што ви недостасува во училиштето и што вие би смениле во образованието? Ви благодарам, Јулија, за прашањава. Дина, Стефанија, Шејдија. Како што кажавме, јас и Стефи во нашиот говор, кажавме дека од училиштето бараме да организираат се повеќе работилници, каде што ќе ги охрабруваат младите и ќе се зборува за врсничкото насилство, како и за сексуалното насилство, бидејќи нели на оваа тема сите се срама да зборат, а не е ништо срамно и треба да се посвети време и внимание како и за другите теми. Така, благодарам. Стефанија? Би сакала да кажам дека во образованието повторно се соочуваме со проблемот дека возрастните не ги слушаат нашите мислења и мислам дека на тоа треба да се посвети внимание и исто така возрастните ни даваат притисок дека во се треба да бидеме најдобри и мислам дека кога сите имаме можност да не во нешто да не бидеме добри. Така, да, супер поента. Повели Шејдија? Па Евгенија, па Матеја. Моето е малку слично од Дина, значи јас кажав за дискриминацијата, значи да се отворат повеќе работилници во кои децата ќе можат да работат и слободно да си ги искажат своите чувства и тоа да биде барем еднаш неделно и исто овие проблеми што се наведуваат да пробаме да ги спречиме што повеќе, бидејќи се многу застапени. Ти благодарам, Евгенија. Прво, има недостаток, например, на ресурси и не секогаш можеме, например, да изведуваме експерименти по хемија или физика или било што. Исто така и дискриминацијата и насилството се многу како застапени во училиштата и сметам дека треба да има повеќе работилници во однос на тоа, затоа што искрено никој не заслужува да биде малтретиран, дискриминиран и треба да се вработат квалитетни психолози, а не психолози кои само ќе создадат повеќе проблеми. И сметам дека нема доволно хармонија, дружење и слично. Ти благодарам. Матеја, па Едина. Јас сакам да кажам дека децата треба да бидат едуцирани пред да одат во училиште, значи тоа уште во градинка. И, например, ние сега во нашето училиште работиме на проект за училишниот инвентар. Ние поставивме различни, како да кажам, имаме место како за одмор, но децата уништија уште првиот месец, така што мислам дека и за тоа треба да има едукација, дека не треба тоа да се прави, да се однесуваме како дома. Така, да си го чуваме, да имаат чувство на дека тоа е исто нивно и да се грижат во таа насока, да не кршат клупи и столчиња. Така, дека на тоа треба да се... Ти благодарам. Едина па Антонија. И мотото е такво, feels like home, поточно да се чувствуваме како дома. Така,
Супер. Да, Едина? па, јас би сакала да кажам да се смени начинот на кој што наставниците предаваат и разговараат со нас преку попрактична настава, поради тоа што може да бидат посовремени и да имаат, можеме да кажеме, современ слух, бидејќи некои кои што се од постарите не се, например, современи и не е баш практично со нас деца да се работа, поради тоа што сме ние, можеме да кажеме, на различни методи, сега посовремени, со технологија и се, па може да се смени на начин на живење. И благодарам, Антонија повели, па пута Зоран ти ви дадам и вам простор. Јас нема да кажам проблем, но ќе кажам дека морам да кажам дека во нашето училиште ова година се формираше клуб за учење и дружење, каде што децата ќе можат меѓусебно си помагаат да ги јаснуваат своите проблеми, идеи и така, мислам дека тоа е напредок и дека ќе помогнат. Так, и супер е да се споделуваат вакви идеи со еве на вакви настани или на било кој настан да се пренесе и на други ваши врсници. Благодарам, Антонија. Зоран, повелете. Сега на некој начин гледам дека се дециња од цела Македонија тука, не се само Скопје. Гледам од Дебар, гледам дециња од други места. Ние старите го уништивме вашиот екосистем. И запаливме, изгоревме шуми, невнимание на некои нас. Изгоревме многу убави, да кажам, природни богатства во оваа држава. Ајде вие младите, вие децата, направете така нешто убаво. Екологисти бидете во секоја сабота, секоја недела. Направете такви интересни потфати. Дајте им малку и удете ги по глава, по старите нас, дека вие, младите, ќе потекнете такви убави акции, неделни, саботни, како сакате, кажете ги, кај што ќе посадите, кај што ќе соберете, кај што ќе почистите, кај што ги повикате на вакви акции, било што харти или во школа, во мало или во било кое место. Дајте малку од кај вас нека започне една таква убава акција. И сигурен сум дека некои поголемите од вас, младите, ќе ви се прикучат, па после и старите ќе ви се прикучат. Да, благодарам. Вие сте тие идината на оваа држава. Верувајте ми, а сега екологијата и зеленилото представува еден од најголемите потфати. Погледнете ги што се случува надвор во светот, какви не поплави, какви не земотреси, какви не невремиња. Ајде да ја направиме нашата Македонија зелена. Од вас почнуваме. Благодарам. Јована, повели ако имаш одговор на ова прашање. Да, јас сакам да кажам, нашето одделение, каде што највеќе го поминуваме делот од, еден дел од нашиот ден го поминуваме во нашиот парк и се собравме цело одделение и почнавме да го исчистиме паркот, бидејќи беше полн со ѓубре, отпадоци на сите страни и не виде една момичка и таа исто така ги повика своите другарки и колку што можевме го исчистивме и паркот, ги исчистивме близу паркот, имаме и градинка и таму исто помогнавме да може да се исчисти и тој дел за да можат и таму децата кои што одат на градинка, што излегуваат на одмор, да можат и таму децата да се чувствуваат добро и да дишаат чист воздух, да не бидат во загадено, и ставивме надпис дека не треба да се фрла ѓубре, но се сочивме 2 недели после тоа се сочивме со многу лоши гледки, бидејќи некои деца тоа воопшто не го почитуваат, туку го нарушиле знакот и почеле пак да фрлаат ѓубре и ние не знаевме веќе што да правиме и со тоа сакам да кажам дека не е воопшто убаво да фрлаат ѓубре, бидејќи ја загадуваат и својата животна средина, а и нашата. Ти благодарам. Шејдијат, имаме уште едно прашање а веќе се ближиме кон саат време.
на кој од новинар, но повели Шејдија прво со твој одговор. Значи, јас, например, можеме секоја втора недела или секоја втора сабота да се организираме од еве ние сме две училишта во Дебар и да се поделиме, например, едното училиште да чисти околу градот, а другото училиште да сади дрва, бидејќи тие се потребни. Супер. Повели Агнеса? Нами во училиште секоја година се организира во сабота сите ученици од секој клас да одат во училиште и го чистиме училиштето и засадуваме цвеќиња, дрв. Така, одлична иницијатива. И уште едно прашање има од Алба Рустеми. Дали децата се задоволни од условите во училиштата, посебно од хигиената, и тоа во овие пандемиски денови додека одите во училиште? Колку сте задоволни од какви се условите и посебно од хигиената? Значи, ајде стргнам се побратен ред. Евгенија, Стефи, Дина, Магда и Клара, па Шејдија. Евгенија, повели. Во нашето училиште во Виница, Славчевска место сега е реновирано, е прекрасно. Само што мислам дека може уште малце да се потрудат за хигиената, да биде барем по-високо ниво, условија на фактот сега со вирусот и со било какви болести. Така, одлично, ти благодарам. Стефанија? Па хигиената во нашето училиште е прилично подобрена, но би сакала да кажам дека тоалетите се уште може да бидат почисти, инаку за разлика од други години може да кажам дека е подобро. Така, добро, благодарам. Дина? Па јас учам и со Стефи, па сега да не се повторувам, ама мислам дека после короната треба да остане иста хигиената како што е сега, затоа што стварно е одлично. Така, ти благодарам. Магда и Клара? Па во нашето училиште, како што знаете, беше реновирано, но вецињата не беа реновирани и нема толкава хигиена во нив. Сега баш со пандемијава ни е уште толку потребна. Добро, хигиената и пошироко, не е само во тоалетите, туку и ходници, дали се пребришуваат, например, површините на клупите, подот во училниците, така натаму. Да, тоа се, да, но вецињата се по-проблематични. Да. Шејдија, и после имам уште една молба од еден новинар, Албанка. Да, па кај нас хигиената не е, значи, катастрофа е. Значи, се е реновирано, ама тоа што е реновирано никогаш не се, например, клупите не се бришат или ходниците не се чистат, за вецињата веќе ни да не зборуваме. Значи, лошо. Так, ти благодарам. Алба Рустеми замолува дали некој од децата албанци може на албански да даде изјава, да се изјасни, и на албански, и на македонски истото да го каже, за да може да го пушти на вести, бидејќи доаѓа од албански канал. Агнеса, дали можеш прво на албански да кажеш тоа што сакаше, зашто креваше рака, па и на македонски? Можеш? Да. Të shkollë higjiena është mirë, por duhet më shumë të kujdesemi për të, pasi që kemi pas renovime në shkollë. Kena mi во училиште хигиената е добра, но треба уште да се посветиме за тоа, затоа што во училиште, например во кабинетот во химија, имавме реновирање и треба ми чуваме. Ти благодарам многу. Дали уште нешто сакаш да скажеш за се што разговаравме на албански? Во ред. Дали имаме уште прашања, теми кои што сакате да ги спомнете од двете страни, зборувам и од детската страна и од медиумите?
Евгенија и Дина, повелете. Јас да бидам прва, добро. Сакав да кажам дека, мислам, јас немам ништо да дополнам, само што ние денеска ги кажавме нашите проблеми и ги замоливме и родителите и државните институции да ни помогнат, така што сега на нив останува дали ќе ни помогнат или не. Така е, благодарам Евгенија. Мислам дека имаат напишено прашање на Facebook, јас би сакала да го одговорам тоа прашање. Добро, можеш да го кажеш кое е прашањето? Што најмногу би ве израдувало, што да направиме ние возрастните за вас? Според мене, нам сега ни е најважно да се слуша нашиот глас пошироко и не само сега, било кога и не само сега да се слушаат проблемите кои што ние ги имаме, туку да се направи нешто да се реши. Така, значи сакате да видите акција, дека нешто е решено што долго време го кажувате дека е проблем. Повелиш Едија? Јас сакав да кажам, сега ние зборувавме на сите теми проблеми, но значи ова да не биде само денеска, значи да се навистина да се случат некакви промени, на пример. Така. Повели Едина? Да, па јас би сакала да замолам се тоа што го кажаме да се смени, а не само секоја година да одржуваме пресконференции и само тој ден да ни посветуваат внимание, туку да се погрижат се тоа да се смени и да видиме промени ние децата, а исто и кај возрастните. Благодарам многу. Како чувствувате, дечки? Дали сте доволно прашани, дали кажавте се што што сакавте да кажете? И ако така сметате, дали мислите дека треба да затвориме конференцијата и ќе ве замолам водителките тоа да го сторите ако така мислите. Дали имате уште нешто неискажано? Јована, повели. Јас сакам да додадам уште ова, дека оваа конференција треба исто така да слушнат и наставниците од сите можни училишта и да разберат дека на нас некои работи ни се потребни и би сакала секој од нас да им каже на своите професори ако може да видат оваа пресконференција и да го споделат тој со нив. Одличен предлог. Инаку оваа конференција ќе биде објавена на сите комуникацијски канали што ги има Меѓаши. Верувам дека и ќе излеземе и во јавност на некои од телевизиите денеска овде присутни. Едина и Матеја, дали ќе ја затворите конференцијата? Ја сметате ли за исцрпена темата? Да. Па и јас би рекла дека може да ја затвориме. Ви благодариме многу што присуствувавте и може да ја затвориме се. Добро, и јас би се заблагодарувам прво за вашата присутност, за прашањата кои што и онлайн ги поставувавте и овде, за вашите останување до крај. И во некоја наредна прилика ќе гледаме секогаш да ги вклучуваме и децата кои што ни се наша најважна целна група за која што постоиме. Ви благодарам и вам, дечки, за посветеноста, за времето што го одвоивте и за сите идеи, вашата енергија да се застапувате и себе си и сите ваши врсници. Имајте убав викенд, да ви е честит денот, светскиот ден на детето и секој ден да го направиме ваш ден. Благодариме. Благодариме. Поздрав!